Кромидот не повеќе од 60 динари, свежите домати најмногу до 70 динари, краставиците максимум до 75 динари за килограм. Владата ги замрзна цените на делот од овошјето и зеленчукот и истите ќе се применуваат во периодот од 5 април до крајот на месецот. Офатени се 11 производи, чија цена не сме да биде повисока од предвидената замрзната цена, а тоа ќе се регулира преку зголемени контроли на терен. Се офатени, како што најавивме и претходно, 11 производи. И тоа, свежи домати, свежи краставици, кромид, карфиол, свежи зелени пиперки, граф, леќа, банани, портокали, мандарини и лимони. Во делот на цените, сакам да информирам јавноста дека од 5 април, па до крајот на месецот, свежите домати не може да се продават повеќе од 70 денари. Свежите краставици не може да се продават повеќе од 75 денари. Кромидот не може да се продава повеќе од 60 денари. Карфиолот не може да се продава повеќе од 70 денари. Зелените пиперки не може да се продават повеќе од 90 денари. Гравот не може да се продава повеќе од 75 денари. Леќата не може да се продава повеќе од 110 денари. Бананите не повеќе од 70 денари. Портокалите не повеќе од 55 денари. Мандарините не повеќе од 60 денари. Како и лимоните не повеќе од 55 денари. Замрзнувањето на цените на овие производи следи по анализите кои се направени и е констатирано дека има големи маржи кај овошјето и зеленчукот. Бектеш истакна дека увозната цена е многу пониска од продажната и дека не е дозволено да има толку големи маржи на производите. Затоа ги повикувам сите трговци на овошје и зеленчук, сите трговци на мало во нашата држава, генерално супермаркетите, целосно да ја почитуваат одлуката и секако дека токму ова бранжа не била офатена од претходната година со никакви мерки. Затоа очекуваме дека кон крајот на април, почетокот на мај, откако ќе почнат да се пласираат нашите домашни производи на овошје и на зеленчук, дополнително ќе имаме зголемување на конкуренцијата која ќе влијае во намалување на цените. Замрзнатите цени на овошјето и зеленчукот важат за маркетите, но и за продавачите на пазарите. Бектеши потенцираше дека контроли ќе се вршат преку Државниот пазарен инспекторат на терен и ќе следуваат казни за сите кои нема да ги почитуваат мерките.